Производителите мелничарите и пекарите во четврток во просториите на Министерството за земјоделство ги чека преговарачка маса. Значи за четврток неофицијално има најава дека ќе се организира некоја средба таму во проширен состав, каде ќе бидат присутни сите чинители во процесот таму, значи на производство вегетарите, преработувачите, мелничарите, овие кратската индустрија и се надевам и некои производители и ќе се направи обид да се најде некој заедничко прифатливо решение. Што очекувате? Кој ќе биде ставот на производителите? Нашиот став е познат. Значи, ние кажавме дека нашата производна цена е 19 денари и ние мора да работиме, значи, по економска логика, каде ќе оствариме некоја добивка. Мега тоа, со оглед на целата ситуација во регионот и кај нас, значи, може да се најде некоја, да речеме, толеранција до некој степен, али не на штета на нас земјоделците. Значи, ние дефинитивно ќе си го бранеме нашиот став. Од мелничко-пекарскиот сектор велат, се уште немаат покана за ваква средба. И дека ме вика до текна денот, па да видиме за што е, како, за што е, па да видиме. Не за цени тамо, да, да можам да дам изјава, ако не сме викнат, официално така да тоа е. Че видиме, река ми се јава, ако после да ми се јава. Од друга страна, која е цената на која може да се најдат засегнатите страни? Трената линија до која можеме да сине е минимум, значи да одржиме економска рентабилност, а тоа е не смееме да паднеме под производна цена. Што значи во превод тоа е 19 дена да би била една цена што не смееме да паднеме под таа цена. Е сега како ќе се одвиват работите, се зависи тоа како ќе течат разговорите и како ќе биде понудена цената од другата страна. Ланската откупна цена беше 11 денари, таа во очеј ги однесе земјоделците кои од оваа жетвена сезона. Сега очекуваат многу. Воспротивно, тие на состанокот пред две недели во Свети Николе се заканија дека пченица повеќе нема да сеат.